На денешната седница на Советот на општината, на советничко прашање околу проблемот со палењето на сламата и страништата и загадувањето што се предизвикува, градоначалникот Николчо Илиев најави интересно решение кое со реализацијата може да донесе повеќе ефекти. Иако засега се работи само за идеи околу кои се разговара, во суштина намерата е сламата што останува по жетвата на оризот да се собира, односно балира, и како таква да се подготви за повторно искористување. И бидејќи кај нас новите идеи тешко заживуваат, за да се мотивираат земјоделците да ја соберат секундарната суровина, активноста ќе биде поврзана со доделувањето на субвенциите. Нашите поддржувачи, посебно од швајцарската влада, се многу загрижени за овој проблем, палењето на сламата, и по долги дискусии излегна еден заклучок, не знам дали ќе успееме да го реализираме, меѓутоа, јас ќе излезам со предлог до Министерството за земјоделие во иднина субвенциите за оризот да бидат врзани со предавање на сламата, не со палење. Се со цел да ги обврзиме сопствениците на нивите да не го палат остатокот од страништата и сламата, туку да го предават. Погоден момент е фактот што сламата ќе и биде потребна на пречистителната станица кај Мојанци, што отвора можност за откуп и искористување. Со пуштањето на пречистителната станица ќе имаме потреба од слама и ќе со некаков надомест ќе пробаме да ја собираме, се со цел да тој проблем го ублажиме, да не речам спречиме. Доколку оваа идеја успее, оризородниот регион ќе добие повеќекратен ефект преку заштитата на животинскиот и растителниот свет во полињата, зачувување на животната средина од загадување, искористување на секундарната суровина, заштита на почвата, односно хумусот во неа, од уништување и слично.